Студентите од Универзитетот Гоце Делчев со мирен протест го искажаа незадоволството од, како што велат, насилно имплементирање на деструктивни политики кои се закана за стабилноста на општеството и повикаа на отпор против разнебитување на земјата. Тие порачаа дека никој нема право да ја уништува нивната иднина, а народот да го дели по секаква основа и да го нарушува интегритетот. Насилното воведување на така наречениот Закон за употреба на јазиците значи маргинализација на помалите етнички заедници, укинување на нивните јазични права и компромитирање на идентитетите на секој етникум, а посебно македонскиот. Студентите ја повикаа актуелната власт да работи на решавање на актуелните проблеми со кои се соочуваат секојдневно, а не да преговараат за промена на името. Стоп на преговорите за името. Нема преговори, името е Македонија. Ги повикаа нивните колеги од целата земја масовно да ги поддржат на 30 март, за кога е закажан протестниот марш во Штип, на кој ќе побараат забрана за воведување на двојазичност во институциите и одбрана на уставното име.